Вкупно 503 матуранти годинава ќе полагаат матура во Штип. Од нив 372 ќе полагаат државна матура, што е неголемиот дел од генерацијата. Државна стручна матура ќе полагаат 15 ученици, додека 33 се определиле за уметничка матура. Училишна матура ќе полагаат 38 ученици, а 45 се од тригодишното образование и ќе го полагаат завршниот испит. Со тоа за сите нив започнува новото поглавје во животот. Годинава во општина Штип средното образование го завршуваат вкупно 503 ученици, кои ќе полагаат различни видови на матура, зависност од средното училиште, исто така и од плановите на учениците во иднина. Најголем дел од учениците кои што го завршуваат средното образование ќе полагаат државна матура. Вкупниот број е 372 од сите средни училишта, вклучувајќи ги тука и општинските и државните училишта кои што постојат на територијата на општина Штип. Потоа ќе имаме полагање исто така и на државна стручна матура. Бројот на ученици е 15, 7 ученици од Јане Сандански и 8 ученици од регионалниот центар за стручно образование и обука Колен Ихтени. Потоа тука спаѓаат и учениците кои ќе полагаат средна уметничка уметничка матура. Тоа се учениците од државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов и вкупниот број на учениците од ова училиште кои ќе полагаат државна уметничка матура е 33. Потоа имаме полагање на училишна матура. Бројот на ученици кои ќе полагаат училишна матура е 38 на ниво на општина. И исто така имаме ученици кои ќе го полагаат завршниот испит, а вкупниот број на ученици кои ќе полагаат завршен испит е 45. Тоа се оние ученици кои завршуваат 3-годишно средно образование. Штип ќе биде повторно центар на регионот за полагање матура, вели Санева. Додаде дека полагањето ќе се одржи во просториите на Универзитетот Гоце Делчев Штип во еден или два кампуса. Најавите за полагање на државна матура се како и минатата година од Бирото за развој на образование. Нагласија дека тоа ќе биде Штип ќе биде повторно центар за полагање на матура на регионот и ќе биде во просториите на Универзитетот Гоце Делчев во еден или два кампуси во кои што ќе се полага. Претпоставувам кампус 2, бидејќи минатата година беше таму. Во амфитеатри, така да учениците треба добро да се подготват, бидејќи се разбира критериумите се строги, бараат учење, бараат подготовка, која што ќе значи и за окружување на образованието, но и понатамошно нивно школување. Државната матура значи прооднос на сите факултети во државата, дополнително посочи Санева. Државната стручна матура значи прооднос на факултетите кои се соодветни на средното стручно образование, додека државната уметничка за сите уметнички факултети. Училишната останува само со добивање сертификат со цел да го заокружи средното образование, но не и да го продолжи понатаму.